Извршителите пред да го наплатат долгот со блокирање сметка, ќе треба писмено да го известат должникот и да побарат во одреден рок да го платат долгот. Ова се дел од новите измени на законот за извршување со цел да се избегне присилната наплата како крајна мерка, вели Зоран Петрески, председател на Комората за извршување. Според него, должникот ќе мора во предвидениот рок да го наплати својот долг или пак да го информира извршителот за неговата имотна состојба и приходите. Станува збор за можност да извршителот пред воопшто да почне постапка за присилна наплата, извршителот најпрвин да го информира граѓанинот должникот дека должи одредена сума и да го повика во период од 10 до 15 дена да го плати долгот. Во тој момент трошоците за должникот би биле сведени на минимум. Новиот закон за извршување предлага и вонсудска наплата на долговите по основ на заостанати комунални сметки, со што значително би се намалиле трошоците на должникот во случај на присилна наплата за адвокати, нотари или пак во судови. Во тој случај би се избегнале трошоците на тужење, трошоците на во постапката пред нотар, адвокатски трошоци и така натаму, со што граѓаните кога би имале еден долг од 3000 денари, евентуално каматата која што треба да платат бизнесувала еве да претпоставиме 1000 денари, извршните трошоци би биле не повеќе од 10 евра во тој момент. Што мислам дека за оние категории граѓани кои што со тешкотија ги подмируваат своите долгови би било големо олеснување. Според Зоран Петрески, доколку двете странки не успеат да се договорат за наплатата на заостанатите долгови по пат на вонсудска наплата, тогаш извршителите присилно ќе наплаќаат.